Успешно е имплементирана првата фаза од проектот за доживотно учење на земјоделците. На завршната конференција презентирани придобивките од двегодишниот проект Агробаза на Отворениот граѓански универзитет за возрасни Ванчо Прке во Штип, поддржана од Еразмус Плус програмата. За поголемо земјоделско производство неопходни се модернизација и едукација на земјоделците, беше речено денес. Во рамките на проектот се спроведени многу активности кои што ќе бидат кажани во презентациите, да, многу се изготвени многу материјали, изготвени се публикации, исто така вокабулар во англиски јазик за земјоделци и така натаму. Воедно се креирани и девет програми од делот на земјоделието, кои што програми планираме со некој нов проект во наредниот период да ги спроведеме. Експерти од оваа област од повеќе универзитети на Балканот и пошироко работеа на развивање на стратегија за стекнување на нови знаења и практики и до оформување на образованието на повозрасните земјоделци, за да може да бидат продуктивни на пазарот на трудот. Едукацијата на земјоделците е цел и на земјоделските експерти кои работат на воведување на доживотна едукација во земјоделството. I think that the project Ние очекуваме дека сите овие курсеви кои што ги имплементиравме ќе бидат употребени од страна на таргет групата на проектот, посебно фармерите, и дека и институциите за доживотно учење ќе ги имплементираат во своите образовни програми и дека ќе ги надградат. And we began to implement the project of Agrobase. Ние го имплементиравме овој проект на нашиот универзитет, каде што имаме голема бројка на кадар и преку дисеминацијата многу од нив ги натеравме да се запознаат со оваа програма, а исто така ова го правевме и за време на лекциите. Jedan web-sajt i platforma gdje smo postavili i učinili sve. Поставивме веб-сајт и платформа и тие материјали ги направивме јавно достапни. Изработивме еден видео водич како да се користат овие материјали, бидејќи во секторот земјоделство не сите се со образование. Со тоа го заокруживме системот матрица за следните наши активности. Формирање на агробаза, по што следеа работилници за обуки и практикантство, се првиот дел од проектот за доживотно учење. Целта е да се добие една слика за потребите на земјоделците, образованието што го нудат факултетите, но и останатите чинители кои имаат допирни точки со земјоделството. Имаме креирано програма во областа на земјоделието и тоа програми за образование на возрасни, а ќе следи и втора фаза, потенцираат од Центарот за доживотно учење.